Во областа на правата на детето, Министерството за образование и наука и единиците на локалната самоуправа превземаат мерки за зајакнување на капацитетите на стручните служби, наставниот кадар, родителите и учениците во училиштата на ниво на држава, за препознавање и пријавување на случаите на насилство, злоупотреба и занемарување на деца, како и мерки за елиминирање на појавата на насилно однесување меѓу учениците, а врз основа на препораките за надминување на констатирани состојби содржани во извештајот на Народниот правобранител преку Генералниот секретаријат на Владата на Република Македонија. Во таа насока, со иницијатива од страна на Одделението за јавни дејности и релевантни фактори во ЕЛС Виница, се воспостави меѓуинституционална и меѓуопштинска соработка помеѓу основните училишта и Средното општинско училиште со полициската станица Виница, СВР Штип и Центарот за социјална работа Виница за спроведување едукативни работилници за наведените целни групи, а со цел превенција и постапување по наведеното во сите основни училишта и средното училиште на ниво на општина. Првата од низата понатамошни работилници се спроведе деновиве во Средното општинско училиште Ванчо Праке Виница од страна на началникот на Одсек за превенција при СВР Штип Ангелчо Стојановски, помошник командир за превенција во полициската станица Виница Виктор Постолов, како и претставникот од Центарот за социјална работа Билјана Георгиева, кои преку презентации и искуствата од пракса споделија со учесниците на работилницата и голем број практични примери по однос на наведените теми, а кои во голема мера ќе помогнат за превенција и надминување на состојбите.